Традиционалната земјоделска култура од нашето поднебје, афионот, станува миното за македонските ниви. Годинава во есенската и пролетната сеидба со афионова култура се посејани 113 хектари или само една четвртина од 465 хектари, што е просек на годишно производство во период од 1999 до 2010 година. Афионот го има во регионите во кои традиционално се одгледува стотина години, и тоа во Велешкиот, Штипскиот, Свети-Николскиот, Кочанскиот, Струмичкиот регион и други. Ова е минимална количина ако се земе предвид дека под афион во периодот од 1963 до 1972 година биле засејувани по 1693 хектари, од кои се добивале 884 тони семе. Од 1980 до 1985 година афионот се одгледувал на 2134 хектари, а просечниот принос изнесувал 580 килограми од хектар. Денес оваа култура може да ја одгледуваат и физички и правни лица, но неопходно е да се исполнат дефинирани услови, но и да се поседува посебна дозвола од овластено правно лице за производство и откуп на афионова култура. Индивидуалните производители е потребно за одгледување на афионова култура да имаат обработлива површина која е во нивна сопственост, што треба да го докажуваат со приложување имотен лист или со приложување склучен договор за закуп на земјиштето со сопственикот на истото, дури и кога сопственикот е член на потесното или поширокото семејство. Доколку се работи за правни лица, за да одгледуваат афион, потребно е да имаат соодветен документ за закуп на земјоделско земјиште. Потоа се склучува договор за производство со овластено правно лице за производство и откуп на афионова култура во општината во која се наоѓа обработливата површина, кој пак потоа склучува договор со Алкалоид за откуп на афионова слама, велат во Алкалоид. Производителите секоја година обезбедуваат бесплатен, квалитетен, селектиран и контролиран семенски материјал и вршат откуп само на афионовата слама. Откупот е условен со тоа што задолжително мора да се користи семето на Алкалоид под континуиран надзор од нивни стручни лица. Семе пак се откупува само доколку има потреба.